Што сторедиш боја клавање, еј. Ко времето што е надвор. Лето е, а теби у срцу е хладно, сладолет е само со пчеладно. Лето е. Се вјешти работата, братче. А одамна ќе правев на ваква тема муавет, ама се зафативме со тој идол од пред 100 години. И има уште многу да се зборам, ајде доста. А ќе правев видео и за летниот распуст, што беше на 10 јуни, но време што слушам сега дека не е поќе. Мукам како е не е поќе на 10 јуни распустот? Не е поќе, сега бил не знам кога, отимало и пролетен распуст. Што збораш, моримаре? Што му текна пролетен распуст да клас? Му требал одмор на децата. А што нас не ни требаше одмор? Што се овие деца поќе од нас, бе? Дискриминација. Се научиле распуст му треба, ова му треба. Треба системот да се среди како што треба, не му треба на децата распуст. Арни се децата ќе преживеат како што преживувавме сите. Туку дај направите го тој системот школски поконкретен да учат нешто што му треба да учат, не да учат глупост. Мене кај жешку ще ме нервирате тука. Сега се расположиме малци, шува работа. Лето е, уе, лето е, уе, шпица е, уе, шпица е, шпица е. Месецот е јуни, голема жештина, пушти поќе клима, за ишија свежина. Епа, дечки, дојде дено. Кој вежбаше досега вежбаше, кој се хранеше, кој што треба се хранеше, ние другите, тоа ќе глумиме трудни на плажа годинава. И сега да поставиме вечното прашање. Каде на одмор, бе, дечки? Јас дури на времето и песна направив за ова. Каде на одмор, каде на Само што кај нас кој направиш некоја мајтапска песна, козинат многу сериозно сваќат, ама нема везе шо. Битно си вози. Каде на одмор, каде на одмор, каде на одмор, каде на одмор. Ама и какво време дојде да ти кажам право? Да не можеш човек ни на одмор дојде. Цените се направени сегде изгор, брат. Ено време порано беше најисплатливо дојш негде овде во држава. Денешно време кај да поќе си исплати отколку дојш во држава. Мислам да не се сватиме погрешно, не мазнам математиката на никој. А пошто се годи често патуваме, ги гледам цените надвор, ги гледам цените кај нас море. Не можеш да плаќаш поќе тука, од што плаќаш на некој светски дестинација. Нема логика едноставно. И тоа ќе речиш да е некој езерско место, ќе речиш ајде има езеро или планинско планина има или нешто што не е оправдање за огромни цени. Али добро, ајде. Оре во градови, обични градови во Македонија, поќе не можеш ефтин престој да најдеш. Може маркет нема во градот, ама зато цената на престој ќе биде изгор. И како врвеа годините порано, ко почна поскапва се кај нас, одењето во комшилуко на одмор беше по-окей. Особено пример ако тргнеш на Калбани. Цените беа, а што ти кажам, море ефтинија, дојш да си ја платиш најскапата соба и да јаш само по ресторани, ќе си поминиш поевтино од дома во твојот град. Јарно ме и таму дур не одеше никој, беа такви цени. Како почна се развива туризмо, оди сега плати лежалката видам. Се лежалката Албанија е поскапа од лежалката Грција. Нормално зависи каде, ама работата ојде куде кај. Пример пред 10 години на пајнца школки во Албанија беше без пари, брат, евро и пол да речи. Сега ој нарачај пајнца школки да те видам. Дебе не, оди нарачај слободно. И така ги си речиш, ајде соседите поскапија работата ептен, ајде да бараме нешто понатаму негде на Турција. И Турција од лани до годинава колку е поскапено. А тек претходно истите аранжмани што беа за Турција пред 5 години, сега ако не се 3 пати барем дупло се поскапи сигурно. А до толку се останато не е поскапено. Ама се кренеа цените кога беше короната и се одговара да останат кренати. Ме сваѓаш оти да ги спушташ која те може и вака да би. Како ти чини ако не се си дома така? Базенче едно ќе си надуваш дома, ќе си седниш, јадење, пиење, тука жената салатиче ќе ти направи бајн. Само што тие базените ги поскапија. Видео се поќе луѓе барат базени во дворо, базените цените ба. Немавате во светот викат supply and demand. Тоа што се бара ќе врти пара. А шубо беше порано. Не знаете вие млади сте, прашајте татковци. Кај ќојме на одмор бе? Да речиме Грција. Кога сакат да тргаме. Ми што знам утре треба ова да направиме, ај задутре ќојме. Готово. Идено претходно иш на пазар. Јадење, пиење, крастајци, домати. Тра некој салата прави таму со ракијата, нео играчка, ракија, пиво. Нео ти нема таму цената, тука е негде, ама пусто некој денар да се тргнеме, сваќај. Душеци, чадори, лежалки, перници, постелнини. Абе го ќе се товареше та колата, фул натре. Додуше моите никогаш не келе да носат зеленчуци, овоше и такви работи.
работи, обично таму купвавме. Ама често се годеше и други луѓе да идат со нас. Па и нешто и кај нас да се клај во колата, ме сваѓа. И се спрема се товара колата, и тргаме во 2 сато сабај. Чуди се ние деца мали шо бараме во 2 сато сабај. Ама татко ти цел живот по граници наваму натаму. Знај кога нема луѓе, јасно му е се како функционира. И ќе ве разбудеа во 2 сато сабајле, влегвате в кола, колата наместена позади, до седиштето душе клан покриено како кревет, си легнувате со брат. Вие нити сте биле заспани, нити ви се спие понатаму, пошто возбудени на одмороди. Ама твоите ти велат легни се ако стигнеме на граница, спите ти да не ве земат овде на граница. Денешно време ако му речиш така на дете ќе те пријават за насилство. Ето таму се одени работите. Нас ни велеа лежи долу, пушти ја глата да не те види царинико. И ние дзиркај со брат ми вака од џама од колата дзирниш кој се сврти некој та се криеш одма. Оти шо знаеш, може во право се, може ќе те земи царинико. Требен му си да те земи, ама шо знаеш? Викат на бајро сраво го вари граво, другар. И ќе поминевме границата и кроце со изгреј сонцето, оп на плажа. Тогаш немаше бате букинг, ова, она, ќе закажам, ќе договорам агенција, не знам шо. Одиш и таму си наоѓаш престо. Повозрастните тие што се движеа натаму знае и по некој збор, ќе знае колку толку се разбере. Макар што и таму разбират македонски, али ајде да не навлегваме на та тема ептен сега оти. Така болна тема е за нас. И ќе си најдиш апартманче, ќе си се сместите, вие ојте на плажа, мајка ти ја пали скарата тука, ќе си скапите, ќе се вратите, седнувате, кркате, ќе дремните малце, отичне сте спани цела вечер. А на плажа. А порано имаше поќе дражој, како се вели. У бајна имаше поќе опции за сите без разлика како си финансиски, секој можеше да оди негде да си помини ум. Денешно време и да сакаш на најефтин начин да си помини, па ти требат многу пари. И од дома се да си носиш, да купваш од тука за да одиш таму, па кошта. И ај за еден двајца како било, ама го треба цела фамилија да одиш. За фркнато е сменати се работите многу. А покрај финансискиот дел сменати се и луѓето многу. Пример порано луѓето одеа кампуваја вече. Ки знае ми камп приколка негде или ќе има или шатор нешто и ќе оди и ќе си помини убаво. Денешно време ако ќе го кампуваш те гледат малце накриво луѓето. Од мене да почнем. Сега да ми речиш ајде дојме да кампуваме, прво нешто што ќе те прашаме има веце? Нема. Ти будала си као дам негде веце кај што нема. Јас сакам кој си влезам канцеларија го викам вецето. Кој си влезам в канцеларија да си со лаба, не да барам дрво грмушка негде. Станати од савајле камперите и се бркате ни шумата со тоалетната враца и се поздравувате од далеко. Мислам добро и тоа е за некој убав доживљај, не викам не. Јас не се гледам во да приказвам. Ама па и не сум некој човек што бара многу, но сопче 2 метри на 2 метри нека е доста. Само да си имам канцеларивче 1 метро на метро. И ако треба надчолја нека е ту што не е проблем. Јарно ама зато па жената ми е скроз поразлична од мене. Не дека ќе му смени тоа ако е 2 метри собата. Ама кога ќе ојме, дај да најдеме нешто со поглед убав, со соба убав. Нешто да биде блиску таму, ова да има, она да има. Нешто кој работиш од тебе не ти менва тич. Ама нормално е брат. Сите сме различни, секој има некои различни желби. Таа сака да му е убаво на окото, разбираш, си гледа убај работи, убав поглед, убав соба. Јас секако имам неја во животот, мене секако ми убаво на окото. А искуството ова си го прави мора како ти кажам. Мене пример сакам убаво на душата ми би. А ако му е неја убаво, мене автоматски ми убаво на душата. Така, ај седи море. Седи книга можам за ова да напишам. Шана на страна. Мене ми е побитно да прошетам, да ги видам местата, да ја им уба храна. Примери за храната. На жена му е побитно да е убав ресторано, да е убаво украсено внатре, уба атмосфера да има, уба и да се јадењата убаво да изгледа. Мене ти работи и ще ми се бит. Најголемата биртија нека е какво сака, нека е море 2 маси, нека има валкано, маслосано, нека. Битно храната да е вкусна, ако е вкусна храната, не е проблем друго. Се низ прсти ќе прогледам. И врти случаи па се наоѓаме во темата на разлики мажи и жени. Uje колку има на таа тема се збора. Ама не се да сме здрави и живи, има уште да збораме. За денес можда доста. Ама другата епизода ќе продолжиме ни. Вие останете ми со здравје, имајте уба работна недела, крите се од сонцето, не сејте директно под клима и не сејте на промаја и менвајте малце филтери на тие климите, не ви се менати 20 години. Поздрав и имајте убав ден.